Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите пита со карфиол. Прво морковите ги сечкаме на парчиња. Главицата карфиол ја разлистуваме на цветови. Цветовите карфиол ги сечкаме на парчиња. Во тенџере со зовриена вода на оган ги ставаме парчињата моркови и карфиол да се обарат. Додаваме зачин. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Потоа на набрашнета работна маса од првото парче лиснато тесто со сукалка разлекуваме кора. Кората ја ставаме во керамичка тава за печење. Краевите на кората ги отсекуваме. Со готварска четка кората во тавата ја премачкуваме со вода. Отсечените парчиња ги разлекуваме со сукалка и ги лепиме на пократките делови на кората во тавата. Обарениот карфиол и моркови пак ги истураме во цедалка. Во длабок сад ги кршиме јајцата. Ја додаваме киселата павлака. Додаваме зачин. Макдоносот ситно го сечкаме и го додаваме во садот. Потоа во садот го додаваме исцедениот зеленчук. Кората во тавата ја боцкаме со вилушка. Филот во длабокиот сад пак го мешаме со лажица. Потоа филот го нанесуваме врз кората во тавата. И од второто парче лиснато тесто со сукалка разлекуваме кора. Краевите на кората во тавата со готварска четка ги премачкуваме со вода. Со помош на сукалката, врз филот во тавата ја ставаме втората кора. Ја отсекуваме кората во големина на тавата. Потоа ја засекуваме питата на четири места. Јајцето го кршиме и ја делиме жолчката од белката. Жолчката ја матиме со готварска четка. Потоа со четката со изматена жолчка ја премачкуваме питата. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Ја превртуваме питата на чинија. Потоа ја сечеме питата на парчиња. Парчињата пита скалесто ги редиме на чинија за сервирање. На двата краја на чинијата ставаме по три листа цикорија. Кашкавалот го сечкаме на триаголни парчиња. Парчињата кашкавал скалесто ги редиме на чинијата за сервирање. Со два круга шери домат ја завршуваме декорацијата на питата со карфиол. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70-ина минути.